Петровденските конаци во организација на Општина Кочани и Центарот за култура Бели мугри се спроведува веќе девета година по ред. Досега се одржаа предвидените активности, а вечерва во Трговскиот центар концерт ќе одржи групата Black Diamond од Кюстендил, Република Бугарија. Директорот Косе Стоименов, задоволен од посетеноста и од настаните кои ги организираат заедно со Општина Кочани, вели: 12 дена направивме една символика да биде тоа, значи, 12 апостоли, 12 месеци, значи, се во бројот 12. Одредени настани спонтано се случија тогаш и некои од тие настани не го менуваат датумот, значи, денот го менуваат, а датумот не. Тоа се поетската вечер на 7 јули, значи, на Јановден, од оваа година си носи свое име, значи, на Јановден на конак, и 8-ми ликовниот перформанс. Јас сум задоволен, тогаш сум уште позадоволен со смогнавме сили и беше прифатена од нашите гости, значи, поетската вечер ја правевме надвор, значи, беше многу интересно, значи, јавноста допре. Летно време јавноста чувствува, и ние чувствуваме како, иако ги правиме настаните внатре, чувствуваме како да се имаме затворено. Сакаме се повеќе и повеќе да се отвориме спрема јавноста и да даде мислење за нашата работа, односно мислење за уметничките вредности, уметниците што ги нудат на увид. Петровденските конаци продолжуваат и во петок со концерт на групата Dream Team и Елена Велевска, како и настап на Есма Реџепова и ансамблот Теодосиевски во Градскиот парк. Активностите завршуваат во сабота со организација на Влашкиот етнофестивал кој ќе се одржи на Осоговските планини под наслов „На Петровден сите на планина“.